Почитуван амбасадор на Република Словенија во Република Македонија, Ваша Екселенција Милан Јазбец, почитувана госпоѓа Матеја Јаклич, извршен директор на Поморскиот саем, почитуван господин Борис Николас Ерјавец, проект менаџер на саемот, почитувани претставници на стопанските комори, на здруженијата, почитувани претставници на медиумите. Имам голема чест и задоволство и официјално да го објавам денеска учеството на Република Македонија како земја партнер на овогодишниот 56-ти по ред, односно 56-то издание на Меѓународниот саем за земјоделство и храна Агра 2018, што ќе се одржи од 25 до 30 август во Горна Радгоња, Република Словенија. Оваа година фокусот на саемот ќе бидат младите фармери и нивното вклучување во агробизнисот. Саемот Агра претставува можност за промоција на голем број земји, региони и организации да се претстават на автентичен начин со своето производство на храна и вино, најсовремена опрема за прехранбената индустрија, земјоделска механизација, репроматеријали и последните технолошки достигнувања во производствениот процесот на земјоделството. Минатата година, земја партнер на овој саем беше Народна Република Кина. Оваа година, Република Македонија. Минатата година, на саемот своите производи ги изложија повеќе од 1800 изложувачи од 36 земји од светот. Нашата држава се претстави со своите органски производи и квалитетно флаширано македонско вино, што предизвика особен интерес не само од посетителите, туку и од страна на потенцијалните деловни партнери кои што имаа можност да воспостават контакт со нашите фирми и компании и да договорат идна соработка. Добивањето покана за партнерство на овој меѓународен саем кој традиционално се одржува повеќе од 50 години и се смета за еден од најважните саеми за земјоделство и храна на Централна Европа, е доказ за негувањето на пријателските односи и доверба со Република Словенија и претставува силна поддршка на нашата земја во евроинтеграцискиот процес и во нашите заложби за европско, модерно, ефикасно и конкурентно земјоделство, кое со својот квалитет ќе биде препознатливо и препознаено надвор од и на надворешните пазари. Република Македонија, како земја партнер, ќе искористи оваа прилика да се претстави од повеќе аспекти, пренесувајќи ги своите традиционални вредности при производството на храна и вино, на културното богатство, на туризмот, а ќе ги претстави можностите за инвестиции. Презентацијата на земјата ќе ги содржи следните компоненти: Вкусот на Македонија, акцент на промоција на македонската конзервна индустрија, особено преработките од овошје и зеленчук, како познатиот македонски ајвар, лутеницата и други традиционални производи, чиј извоз е со постојан раст. Понатаму македонското традиционално овчо сирење и македонското јагне. Втора компонента, органска Македонија, односно Македонија како земја богата со еколошки региони, погодни за производство на здрава органска храна, чија потрошувачка е во постојан тренд на раст, особено на европскиот пазар. Особено заради тоа што промовиравме 10 нови мерки за органското производство. Трета компонента, вина на Македонија. Промоција на квалитетно флаширано македонско вино, како производ со додадена вредност и голем потенцијал за извоз, како и градење на препознатливоста на Македонија како винска земја, на која што макотрпно треба да работиме. Четврта компонента, Македонија туристичка дестинација, земја со можности за инвестиции. Почитувани присутни, за успешна презентација на нашата држава на овој значаен меѓународен саем во Европа, Агра 2018, од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе биде обезбедена целокупната финансиска и логистичка поддршка, во која што се очекува да се вклучат другите министерства, агенции и организации, институции кои што се дел од нашето учество на саемот. Затоа давам целосна поддршка, односно признание на поддршката која што лично дојде од премиерот, за да целокупно владата биде заангажирана за овој значаен меѓународен настан. Во оваа прилика ви известувам дека од буџетот на Министерството Од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2018 година се обезбедени средства за изнајмување на 140 квадратен штанд со централна позиција на саемот и за целосното негово дизајнирање со национални обележја. Ги поканувам фирмите од областа на земјоделството и преработувачката индустрија, како наши долгогодишни соработници, да земат учество во промоцијата на своите производи, да искористат оваа одлична можност за поврзување со своите деловни партнери надвор од Македонија. Ги охрабрувам да обезбедат и сопствени промотивни материјали за подобра препознатливост на своите брендови на производи и да го потврдат својот интерес за организирање на B2B средби кои што се планирани на денот на свеченото отварање на саемот на 25 август, во организација на Мариборската агенција за развој, партнер на Enterprise Europe Network. Ја користам оваа прилика да упатам огромна благодарност до Поморскиот саем и до сите надлежни во Управниот одбор од Горна Радгоња во Словенија за целокупната поддршка околу претставувањето на Република Македонија како земја партнер на Агра 2018 и на Амбасадата на Република Словенија во Република Македонија за континуираната поддршка на нашата земја и лична благодарност до амбасадорот господин Јазбец. Изразувам благодарност до сите вклучени институции, стопански комори, асоцијации и здруженија во Република Македонија за нивното активно учество во досегашните активности и ја потенцирам важноста од нивната континуирана поддршка за успешна промоција на нашата држава на Агра 2018. Благодарам на сите за вниманието.